Драги деца, добре ни дојдовте во нашиот музички камп. Зошто е волку старо и грозно? Од вас очекувам добро однесување, ред и дисциплина. Многу ме разочара. Ова е ништо во споредба со тоа што следува. Од сега натаму, влезната врата ќе биде заклучена. Се ова, затвор. А тоа значи 7:30 часот наутро станување, 10:30 часот навечер легнување. Мангу би се брете, така? Собирање по соби нема. Стигнаа странците. Кој странци? Па во кампов ги има и странци. Види го дечкото. Ништо посебно. Молам. Вие те, бомбона. Лека бе, не е само. Ха, Милоше. Мој дечко. Знаеш дека кампот може да ти го промени животот? Не сум дојдена тука за да бонам другарки. Па зашто? Заради наградата? Стипендија за најдобриот на престижниот коледж Беркли во Америка. Иначе, слушай, имам една гениална идеја за завршен настап. Не, може сами да си го бирате бендот. Што? Која знае дали имаме шанса за победа? Значи, вие сте најлошата генерација што некогаш била во ВК. Ман више од ова деца. Човек не може на рад да се најаде. Шта е, бро? Неки разбойни. Виновен си за се. Највеќе што нашето другарство го стои на последно место. Ето може да го вратам времето? Немаше ништо да му кажам од тоа што му кажам. Кој те прати тебе дете овде, а? Мајка ми. Да си жив и здрав.